Склонот Развигорче од детската градинка Вера Циревири Трена доби нов детски реквизит, инвестиција на општината вредна 1,5 милиони денари. Денеска официјално го претставија градоначалникот Иван Јорданов и директорката Ивана Ангеличкова. Јорданов посочи дека причината за ваквата инвестиција е повеќе насмевки и убави моменти за дечињата. Инвестиравме во еден детски реквизит во рамки на овој клон Развигорче, во дворот на детската градинка. Детскиот реквизит ќе овозможи повеќе детски насмевки, радост, игра на дечињата кои што се згрижени во овој објект, нешто кое што доликува на услови за згрижување во 21-виот век. Директорката Ангеличкова пак акцент стави на воспитниот дел, посочувајќи дека детскиот реквизит ќе биде во полза на наставните планови кои вклучуваат активности на отворено. Дополнително, кај децата ќе се развијат и моторички и когнитивни способности, вели таа. Покрај згрижувачката дејност која што ја има една детска градинка, воспитниот дел исто така е главна дејност, а воспитниот дел не е само реализација на активностите внатре во занималните, ами вклучува и реализација на наставни активности во дворовите на отворено, а со вклученоста на дечињата и играњето на самиот детски реквизит, ќе придонесеме да развиваме млада иднина, моторички вештини да оспособуваат дечињата, а со тоа и изнудување на детските насмевки. Во исто време во клонот Развигорче се реализираат и реконструктивни активности за промена на кровната конструкција и поставување фотоволтаици. Градоначалникот посочи дека одредени градежни зафати ќе има и во внатрешноста на објектот. Изминатиот период овде се инвестираше на реконструкција на кровната површина и поставување на фотоволтаични панели. Очекувам оваа инвестиција да биде завршена во наредните недели, со тоа што ќе бидат ставени во функција фотоволтаичните панели кои што се на самата кровна конструкција. Долгогодишен проблем кој што беше нотиран, затоа што беше доведено во прашање воспитно-згрижувачкиот процес во објектот. Дополнително и во самата внатрешност ќе се направат одредени зафати, реконструкции, за да се подобрат условите во овој клон. Директорката Ангеличкова посочува дека работата се менаџира соодветно, така што воспитно-образовниот процес се одвива без родителите и дечињата да почувствуваат проблеми. Вели оти за работа ги искористиле празниците, но исто така вршеле и комбинација на групите дечиња во занималните, согласно со возраста.